Почнете од почеток со Бони Сала. И така, сега нема осудување за оние кои се во Христа Исуса и одат не по телото, а по духот. Зошто законот на духот на животот на Христа Исуса ме ослободи од законот на гревот и смртта. Римјаните, 8 глава, 1 и 2 стих. Библијата е полна со луѓе чии злосторства ги направиле виновни пред Божите закони, како и пред повеќето човечки закони. Мојсей утепа човек, царот Давид сексуално злоупотреби една жена, а апостолот Павле го надгледуваше прогонството на малцинствата. А сепак тие побара и примија прошка. Божјата прошка кон секој од овие луѓе не ја поништи нивната вина. Наместо тоа, Исус ги префрли крајните последици на нивната вина врз себе, за да бидат ослободени од срамот. Исус ги понесе последиците на вината не само за Мојсей, Давид и Павле, туку и за тебе и мене, исто така. Овој дар не значи дека не сме виновни за нашите гревови, но сепак значи дека сме ослободени од срамот. Исус ја презеде казната врз себе преку смртта, за да не мораме да страдаме за секогаш. Дали забележа дека простувањето на други луѓе е малечка верзија на истата приказна? Во процесот на прошката, фокусот се отстранува од нашата лутина, што ни било сгрешено. Се надеваме дека ќе се пренасочи фокусот кон Исусовата љубов за нас и неговата прошка, за луѓето кои не повредиле исто така. Кога Павле го сватил ова, тој им напиша на неговите пријатели, ефешаните: бидете еден кон друг добри, милостиви, проштавајќи си еден на друг, како што и Бог ви простува вам во Христа. Ефешаните, 4 глава, 32 стих. Срамот е она што се убедува да не увери дека прошката нема да функционира кај нас. Но тоа е лага. Бог вели дека нема осуда за оние кои се ослободени од Исус и кога ја признаваме нашата вина. Исус е верен да ни прости во целост. Прва книга на Јован, 1 глава, 9 стих. Следевте еден момент на рефлексија од Бони Сала. Почнете од почеток со Бони Сала.